Hi, I'm Kareem and this is Kareem's restaurant. Родителите на Карим Хавари го отвориле еден од првите арапски ресторани во Анахаим, прилагодувајќи ги нивните рецепти на разновидниот вкус во заедницата. Everybody has like their own way of Секој има свој начин на послужување на арапската храна. Мајка ми, кога прима нарачки, прашува дали сте од Сирија, Ливан или Египет, го менува дијалектот. Сега таа зборува египетски дијалект, ако муштеријата од Сирија, сириски дијалект. Родителите на Аладин Хоураки го отвориле пазарот Ал-Тейибат во 1983 година. На почетокот кога го отворивме, кога јас бев дете, немаше речиси ништо. Сега има ресторани, продавница, бутици како популарните Мал Сайгон или Мала Кореја. Мислам дека е важно што сме препознатливи како Мала Арабија. Соседството Анахаим ја освои таа назнака по години кампања на локалните собственици на бизниси и лидерите на арапската заедница во Америка. Жителката Манал Саат вели дека кревање на свеста прави разлика. Може би затоа што носам шамија или што ме идентификуваат како арапка врз основа на изгледот. Сега луѓето знаат повеќе за мене, не само за религијата, туку и за културата. Мислам дека тоа е важно, бидејќи кога луѓето ќе ме погледнат, не гледаат само религија, туку и култура и потекло на моите родители. Арапско-американскиот институт вели дека заедницата во Калифорнија од речиси 400.000 американци со арапско потекло е најголема во државата. Но лидерот на заедницата, Рашад Алдабах, вели дека не се целосно избројани. Алдабах вели дека попрецизна бројка ќе го подобри следењето на прекршувањата на граѓанските права и пристапот до деловните заеми за малцинската заедница во Мала Арабија.